Притворот го побарав по сите три точки кои ги предвидува Законот за кривична постапка, а тоа е дека ќе се даде во бегство. Тоа го образложувам со самиот факт што обвинетиот, како поранешен директор на Управата за безбедност и контраразузнавање, сигурно има стекнато доста пријатели по слични такви служби, како во регионот, така и по широко, дека е запретена минимална казна затвор од 4 години и според обвинителството, тоа е доволен основ дека истиот може да се даде во бегство. По точка 2, дека ќе влие на сведоци затоа што или да ги уништи трагите на кривичното дело, затоа што ќе се повторам, тој како поранешен директор на Управата за безбедност и контраразузнавање, и то како е вичен во тие работи. По точка 3, дека ќе го повтори кривичното дело. Делото кое му се става на тоа е дека како на директор на УБК организирал група која го сторила кривичното дело. Сепак господинот Владко Атанасовски веќе година и пол не е директор на ДБК и за доколку превзел некои дејства во овие година и пол дена, тој би ги превзел, и би се дал во бегство и би влијал на сведоци, се разбира, тој тоа не го направил, така да беспредметно е барањето за притвор. Сметаме дека обвинителството прави една голема грешка, приклонувајќи им верба на луѓе кои се соочуваат со доживотен затвор и би кажале се за да го избегнат тој доживен доживотен затвор.